Мал прелудиум од Бах, етида од Кабалевски, џез пиеса од Ханс Гунтер. Ова беа дел од композициите кои на пијано ги отсвири осумгодишната Тамара Смилјановска на нејзиниот прв самостоен концерт, кој е и прв во историјата на музичкото училиште на толку млад уметник. Концертот помина убаво и среќна сум дека салата беше преполна со луѓе. Многу беше добар концертот, па многу сум задоволна од концертот, моите напори се исплатија. Им благодарам на сите што дошле, значи, се надевам дека уживале во она што го слушнале, а чувството можам да кажам дека е прекрасно, треба лично да се доживее за да се знае. Гости на концертот беа Мартина Стериовска, која изведе неколку композиции на гитара, и детскиот хор при Државното музичко училиште. Талентот на Тамара се забележал уште на првите часови, но потребна и напорна работа, вели нејзиниот професор Јован Василевски. Концертот помина успешно. Јас се надевам дека публиката беше, значи, задоволна од тоа што малите деца, значи Тамара и нашето хорче од нашето училиште и Мартина, ни го покажа она што го знаат. Тамара веќе 3 години е ученик во музичкото училиште во Тетово. Досега учествувала на два меѓународни натпревари, каде го освојува првото место.